На самиот, како и претставнички претставници. Отсуство на реакција, независност и интегритет, за кој што постои потреба, за кој што постои можност за него, за Европската комисија. Благодарам, почитувани претставници на Цивил и на Зелена лупа, почитувани претставници на владите, на владата, парламентот, граѓанските организации, општественици, директори на институции, раководители на институции, почитувани сограѓани, почитувана професорка Најчевска, почитуван државен секретар, односно генерален секретар на Агенцијата за борба против корупцијата. Дозволете ми да изразам благодарност за поканата за учество на оваа дебата. Со мојата лична определба и зададена обврска да учествувам на јавни расправи за вакви прашања, истовремено ја истакнувам и определбата на владата за транспарентно креирање на политиките преку отворен и заеднички дијалог со сите чинители. Во насока на воспоставување на независно, непристрастно и ефикасно судство, засновано на европските стандарди и најдобрите пракси, презедовме активности за реконструирање на законската рамка со цел да се обезбедат процедури кои ќе ја зајакнат независноста, транспарентноста, отчетноста на судството. Еднакво внимание во широка рамка законски прописи кои се во завршна фаза посветивме и на препознавање и санкционирањето на непрофесионалното и пристрасното однесување од страна на судската власт. Во овој процес постојано го имаме во предвид и огромното значење на правилното функционирање на судскиот систем и ефикасната борба против корупцијата, но и почитувањето на човековите права. Во закон и во пракса. Европската унија става силен акцент на судството во предпристапниот и пристапниот процес, на начин што преговорите за полноправно членство започнуваат и завршуваат токму со поглавјето 23, правосудство и фундаментални права, во кој се владата веќе го усвои предлог законот за спречување на корупцијата и судир на интереси, во кој се уредуваат мерките и активностите за спречување на корупцијата, но и мерките и активностите за спречување на судирот на интереси, за која е надлежна Државната комисија за спречување на корупцијата. Во законот се адресирани препораките од Европската комисија, извештајот на ПРИБЕ и извештајот на ГРЕКО, кои се однесуваат на законската рамка. Во изработката на законот беа вклучени експерти, претставници на невладините организации и претставници на институциите. Беа организирани јавни дебати, на кои присуствуваа и претставници на политички партии, но и широката јавност. Овој предлог е испратен и во Европската комисија на мислење. Со овој закон се воведува транспарентна постапка за избор и именување на претседателот и членовите на Државната комисија за спречување на корупцијата и се зајакнуваат условите за избор и именување. Предлогот е да се спроведува на интервју со кандидатите кое ќе го врши Комисија за прашања на избори и именувања на Собранието на Република Македонија, при што прашања може да поставуваат и претставници на граѓанските организации и здруженијата на новинари. Интервјуто ќе биде јавно и ќе се пренесува на Собранискиот ТВ канал. Новото законско решение определува зајакнати критериуми за избор на членови на Државната комисија за спречување на корупцијата и јасни критериуми за нивно разрешување. Се предлага зајакнување на надлежноста на Државната комисија за спречување на корупцијата во контролата на финансирањето на политичките партии и финансирањето на изборните кампањи. Со новото законско решение се предлага да се утврди дека доставувањето на бараните податоци не претставува повреда на банкарска тајна. Понатаму се предлага утврдување должност за одговорното лице во надлежната институција или од него овластено лице да ги превзема сите мерки и активности за доставување на бараните информации до Државната комисија за спречување на корупцијата. Исто така се предлага утврдување можност за Државната комисија да бара податоци и информации од надлежните институции, правни и физички лица, заради целосно утврдување на фактичката состојба, вклучително и пристап до 17 бази на податоци. Внесуваме одредби согласно кои постапката за проверка на податоци од изјавата за имотна состојба, покрај во утврдените случаи, Државната комисија за спречување на корупцијата ќе може да врши и врз основа на проценка за ризикот за корупцијата. Се предлага утврдување должност, доколку постојат докази дека член на семејството или блиско лице на службеното лице се стекнал со значителен имот за време на вршење на јавни овластувања на службено лице, Државната комисија може да иницира покренување на постапка за испитување на основот на стекнување на имот на тој член на семејството. Овој закон е усвоен на седница на влада и по неговото донесување во Собранието. Очекуваме Собранието, согласно новите критериуми, да започне постапка за избор на членовите и претседател на новиот модел на Државната комисија за спречување на корупцијата. Воведуваме транспарентни постапки за избор на ДКСК со учество на невладиниот сектор и медиумите. Се проширува надлежноста со зајакната надлежност и овластување за следење на финансирање на политичките партии. Се прецизира правото при проверка на податоците од изјавите за имотната состојба и интересите, Државната комисија да бара податоци за физички, но и за правни лица од банки и други финансиски институции, при што доставувањето на бараните податоци нема да претставува повреда на банкарската тајна. Се разбира, на законот му претстои собраниска расправа како можност за дополнително усовршување и осогласување, за што значаен придонес се очекува од овој тип на дебати, каква што е секако и денешната дебата. Според индексот на отвореност, Владата на Република Македонија, како централно извршно тело, е на прво место во регионот со 76% исполнување на индикаторите. Ова го утврди истражувањето за отвореност на институциите за извршната власт во Југоисточна Европа и во Македонија. Воведовме алатка за отчетност на трошоците на носителите на јавни функции. Јавноста доби увид за трошење на функционерите. Сега премиерот и министрите прават три пати помалку трошоци за непродуктивни активности. Ја менуваме перцепцијата во јавноста во насока дека постои политичка волја и подготвеност на владата за справување со корупцијата во Македонија. Тоа го покажавме во повеќе случаеви, кога во јавноста беа покренати сомневања за судир на интереси или несовесно работење. Знаевме да се повлечеме, знаевме да го слушнеме крикот на јавноста, но чесно и да кажеме дека во последните 12 месеци имаме заштедено повеќе од 100 милиони евра само заради транспарентност на постапките при јавните набавки. Владата го разреши претходниот директор на Агенцијата за туризам со образложение за несовесно и невнимателно работење. Владата го прифати предлогот за разрешување на директорот на Бирото за јавна безбедност, чиј службен автомобил беше забележан во странска држава. Владата апсеше градоначалник од своите редови, кога имаше комплетно докази за криминал. Откако се појави сомнеж за транспарентност и кредибилитет на првиот инвестициски грант на Фондот за иновации и технолошки развој, беше воведен протокол за постапување при проценка на ризик за компании и апликанти од аспекти на поврзаност со носители на јавни функции и нивно влијание, а при тоа сите се повлекоа од етички аспект. Политичките партии го зголемија државното финансирање за да не бидат повеќе зависни од бизнисмените кои што им помагаат при нивното редовно функционирање или при кампања, а после вака или онака бараат одредени услуги кои што многу често се сведуваат на корупција. Постојат и многу други примери. Категорично застануваме на позицијата за независно судство и обвинителство во борба против корупцијата. Но секогаш ќе ги поздравуваме и спроведуваме судските пресуди за коруптивни активности, како и покренатите истраги и обвиненија од страна на обвинителствата. Пред точно една година, Владата на Република Македонија, вклучувајќи ги партиите од владината коалиција, локалната самоуправа и граѓанските организации, заеднички потпишавме декларација за борба против корупцијата. Преку неа, меѓу другото, испративме јасна порака до сите корумпирани, дека казнивоста нема да се избегне во ниту еден случај. Од таа наша заложба, ви ветувам, нема да отстапиме. Благодарам.